атрактивната македонска фолк пејачка Джесика Палашовска. Отсекогаш знае како да го привлече вниманието на јавноста. Многуте ангажмани надвор од границите на Македонија ја прават за нијанса поразлична од останатите колешки. Неодамна се врати од турнејата во Канада, а оттаму го пренесува свежото искуство. Што е поразлично таму, што ги мами повеќето артисти своите музички ангажмани да ги закажуваат таму. Што тука се врати во турнејата од Канада? И некој што е поразлично, единствено што поразлично пред се ми се, мислам, мете вака, нема снег, ние се уплашивме дека таму е премногу ладно, меѓутоа таму беше топло и викам на Џерот, како што дојдовте вие, така топлината е донесовте. Тоа прво најпрст, мислам, ефтен така што ни падна во очи. Друго исто така различно е што, нели, друга држава, по култура, по голема, по чисто, што викам јас, голем град, убаво. Обединетите Арапски Емирати беа дел од нејзиното патување, а градот Дубај неизбежен предизвик. Според атрактивната Джесика, шеиците не се онакви какви што таа претходно ги замислувала. Да, интересно мене ми беше, баш јас со моето друштво бевме излезени на вечер и знаеш, гледаме еден дечко згоден со обезбедување, со 300 чуда шо викаме ние, со 10 жени покрај него, баш како што доликува шеки, викам, знаеш, видете, па, знаеш, по, заради тоа што тие живеат веќе таму, и ми викаат, абе, вика, тоа, вика, шейк, знаеш, тие така, вика, не се облекуваат преку ноќта, како и ден е. Значи, ноќи водат друг живот, ден е друг живот, така да ми беше интересно што значи не се баш така како што ги замислуваме во бели чаршафи, нели, и така натаму. Многобројните понуди не изоставен дел од тамошното патување. Имав доста понуди за фотосесија во Дубај, наредно кога ќе отидам, дека ќе направим една ексклузивна, што би рекла, фотосесија малку поинтересна, со повеќе детали, со облека, со се. Дали трудот на нашите музичари повеќе се вреднува надвор? Па секаде може да се истакнете доколку сакате. Меѓутоа, Македонија се Македонија. Јас си сакам дома да сум, си ја сакам Битола, исто така, Скопје и така. И сепак мислам дека стварно ни фали медиум, например, да речем телевизија, која што 24 часа ќе имитува македонска музика. Со оглед на тоа дека е изложена на бројни негативни коментари, откри како реагира на истите. На почетокот на кариерата, знаете, уште кога почнувам да пеам, знаев дури да се расплачам значи, на такви коментари. Нормално, кога ќе видите за вас нешто што не е точно, во почетокот ве иритира, ве нервира. Меѓутоа тоа во последно време гледам позитивно на сето тоа. Знам, често пати да се насмеам, особено кога ќе прочитам некоја, мислам, невистина или некоја глупост за мене. Која е неголимата невистина за неа, која одекнала во јавноста? Па, што знам, имало повеќе, меѓутоа тоа себе добро се сеќам, имаше еден настоп во Вест, тоа на почетокот беше Панче, земи ме. Мислам, јас толку, значи, беше смешно, како да ме Панче, некој имаше министер, да ме земи. Па не знам, тогаш ми беше така доста интересно. Отворено ќе каже дека хирурските зафати се само причина плюс за подобрување на физичкиот изглед. Точно во светот тоа не е воопшто ни табу тема, ниту пак имам против доколку некој си сака да се смени нешто, зашто да не. Јас единствено на мене, пример, имам силиконски гради, не се срамам тоа да го кажам. Дали богатото деколте може да заработи повеќе? Па секако, зашто да не, мислам, нормално, не знам, јас, примерете, јас кога излегувам, сакам, пример, да видам пејачка убава, мислам, и убаво да изведам. Младата фолкерка не застанува овде, веќе е на пат. Нова турнеја на повидок. На новиот албум му преостанува уште да помине низ печатница. Значи, за точно една недела заминуваме за Австралија на турнеја, заедно со мојата колешка Татјана Степановска и Спасен Филјановски. Тоа е турнеја така подолга, што би рекла јас, имаме 8 концерти. Така да моментално сум посветена на тоа. Исто така воедно работам на мојот нов албум, кој веќе се печати. Тоа е една компилација од моите најдобри хитови досега. Но по моето враќање, мислам да направам нешто доста интересно, се разбира, за тука, за помладите обожаватели и слушатели на мојата музика. Така, значи се крчка нешто ново. Се крчка, меѓутоа тоа некаде дури април, што би рекла јас. Ја испративме Джесика Палашовска во нов поход. Младата патриотка, која заработува илјадници долари надвор од родната земја.